Здраво, видов дека сте објавиле фактура од Евана, ако може да ни ја објавите и нашата фактура за месец декември 2023 за приватен стан во кој живееме три возрасни, јас, сопругата и мајка ми и четири деца. Ни се обрати жител на Куманово. Во своето обраќање до нас тој понатаму вели: Станот е од 110 метри квадратни. Имам подно греење на струја со Валиант котла веќе 7 години, а ја користам истата и секој месец се зголемува вредноста на фактурата за струја, а минатиот месец, ноември 2023 и декември 2023, беа сосема исти. Но втората фактура е двојно поголема. Декемвриската фактура ми е 66.532 денари за еден месец. И ова беше највисоко ниво досега од Евана. Секој месец почнаа да ја зголемуваат вредноста на сметката, но последниов отидоа предалеку. Јас работам во приватна фирма и земам плата од 20.910 денари и треба да ја платам сметката на Евана од 66.532 денари. Веќе не знам што да правам. Дали да си ги земам жената, децата и мајка ми и да одиме во Германија, каде ќе не третираат како луѓе, каде ќе сме сигурни дека ќе можеме да ги плаќаме фактурите само толку што ќе трошиме, или да остануваме овде во Куманово и да дозволам на приватна компанија како Евана да ме малтретираат. Евана е пример како може луѓето да ги тераат на иселување од државата. А покрај пари за сметката за струја, ни требаат и за други неопходни трошоци: храна, облека, школски трошоци, три деца, плаќање за вода и многу други трошоци. Се жали кумановецот.